Добар ден на сите, почитувани колеги советници, почитувана јавност. Врз основа на член 47 од Статутот на Општина Битола, свикувам седница на Комисијата за млади, спорт и рекреација на Советот на Општина Битола на ден 10.6.2026 година, со почеток во 11 часот, со предлог на следниот дневен ред. Точка број 1. Програма за измени и дополнување на Програма за активности во областа на спортот и младите во Општина Битола за 2026 година. Точка број 2. Заклучок за осуда на говор на омраза, навредливо и недолично јавно однесување при спортски прослави. Дали може да го гласаме дневниот ред? Дневниот ред е изгласан едногласно. Преминуваме на првата точка од дневниот ред. Програма за измени и дополнување на Програма за активности во областа на спортот и младите во Општина Битола за 2026 година. Го молам известителот од страна на Општинската администрација да се произнесе за точката. Благодарам, добар ден. Значи, промените во програмата, измените и дополнувањето во програмата за спорт и млади на Општина Битола за 2026 година. Првично во средства се во износ од 3 467 000 денари се зголемува, значи, програмата за спорт и млади. И тоа 300 000 денари во делот на традиционални манифестации од особен интерес и хуманитарни манифестации, 667 000 денари за Ален Рустемов, тој е нашиот, нели, познат европски, балкански првак во бокс, и 2,5 милиони денари за набавка на пелети за спортската сала Борис Чурлевски. Останатите средства и ставки остануваат исти. Дали некој бара збор за првата точка? Доколку никој не бара збор, точката заклучуваме. Преминуваме на втората точка. Заклучок за осуда на говор на омраза, навредливо и недолично јавно однесување при спортски прослави. За ова треба да се изјасни Александар или? Да, веќе си. Нема потреба, да. Може да преминеме на гласање. Прва точка, програма за измени и дополнување на програма за активности во областа на спортот и младите во Општина Битола за 2026 година. Ве молам да гласаме. Едногласно. Преминуваме на гласање за втората точка. Заклучок за осуда на говор на омраза, навредливо и недолично јавно однесување при спортски прослави. Ве молам да гласаме. Точката исто така е изгласана едногласно. Со ова го исцрпивме дневниот ред и ја заклучуваме седницата. Ви благодарам за присуството.